Кога бродот тоне, глувците бегаат. Работна атмосфера, одлично, браво колеги, како сте ми, добри сте? Што сте се ухкјутеле бре луѓе? Па празнична атмосфера, луѓе купуваат подароци за роднини, за пријатели. Шетате ли вие по градов, идете ли по кафани, се случува ли нешто да новиве, кажете ми? Колега, споделете некој збор со мене, што е? Прашам нешто. Од кај ти е овој наплив на култура денеска? Па, колега, од секогаш сум бил културен. Од секогаш сум бил културен. Како не ти е срам, бе, 5 години не строиш походници, не се издараваш, аз од секогаш си бил културен. Како не, бе? А, не, колега, јас од секогаш многу сум ве ценал вас. Ти нас си не ценал? Многу. Доаѓаме на работа, здраво, кумуњари! Си одиме од работа, с Богом, соросоиди! Тоа е ценење? Види, колега, тоа е онака само за разон, но да... Ја може би сум го кажал тоа, а над лабако во себе не сум го мислал. Плюс, вие двајца сте ми посебно драги и од секогаш сум ме носал овде, во срце. Тоа зборуваш? Не е жежок. Чекай да видам, чекай. Нема температура, а бунца. Пусти зборна треска. Тоа ќе да е. Дај, не ме зафркавајте, луѓе. Па, сепак ние треба да работиме како тим. Во една канцеларија сме. Треба да сме сплотени, луѓе. Ти стварно си скренал, бе? Најозмело ти кажу. Значи, 5 години не не се приш за живи, сега да сме биле сплотени. Ало, се служиш? Драги колеги мои, па ние сме администрација. И кај нас не би требало да има партиски разлики. Сепак сме ние овде за и во име на народот. А бе, овој се слушали на колега? Не се слушали. Нешто не е при себе денес. Плюс, јас никогаш не сум бил ВМРовец. Ти не си бил ВМРовец. Абе, носи се у три лепе... Чекай бе, колега, чекай бе. Ко тоне бродот, кој бега прв од него? Глувчињата, така ли е бе? Па, логично е, они први осеќаат, да. Тоне бродо, да. Много не сакаш, колега, а? Обминени сте ми. Е, па чима така, ај, подзабриши му го челочо. И му ево. А, колеги, па, ова јадна администрација, ви не би требало со вакви прљави чевли да се шетате, па, луѓе, па, стварно, и мене воопшто не ми е проблем, ако сум ви шеф, шо има врска тоа. Е, так. Одлично. Од друго нешто треба? Се. Слушай се, пошто ни се правиш шеф, добре, а многу не сакаш, така? Ве обажава. Ето та. Сега ќе отидеш до ова кафанчо. Тука, спроти нас. Добре, така, не е проблем. И ќе купиш 10 чек за него, 10 чек за мене. Добре. 2 помфрита, литро винца и 2 шопски. Ајде, глувче. Не е проблем. Друго нешто треба? Толку. Толку. Одлично. Така. Пари кои ќе ми даде? Абе, какви пари? Ти имаш пари? Пашка, сакаш да не почастиш, нели, глувче? Од секогаш сум сакал да ве почастам, само сум немал прилика до сега. Еве, сега ми се укажа прилика и веднаш одам. Искористи ја, глувче, искористи. Хајде, глувче. Чекај, чекај. Абе, не мрдаме од тука? Колега, изгледа дојде време и јас и ти да замезиме во животот, а? Епа, колега, дојде време да пуштиме стомаци, да начукаме холестерол. Да тегнеме жени, с Богом сиромаштио и да живее терце. Терце. Тоа, брате. Тоа е тоа. Доаѓа,